со умисла или од непресметливост, наместо в затвор, во болница. Кот отвара случаи каде што сторителите на тешки кривични дела биле прогласени за тешко болни со психички расстройства, па казната не ја одлежуваат в затвор. Неодамнешната вест за тоа дека Јордан Младеновски, кој ја застрела па ја закла својата бремена жена пред повеќе од 10 години, наместо во Демирхисар се наоѓа на домашно лекување, ни ја наметна темата за да размислиме како и каде се чуваат ваквите луѓе кои треба на некој начин казната да ја заменат со болничко лекување. Јас последно го видов. Мислам дека беше дали 11:30-15 до 12. Задзвони, јас му отворив и го прашав, викам, што дојде, ке останеш, не, вика, ке одам, имам нешто работа од озгора, вика, да земам и ке одам. Тога и ме праша шо прај Александра, викам, еве со дедом се спремаат да спијат. И тој испадна, нормално си направив му обед како што треба. А ваша не... дека кај беше одреда? Она отиде на кафичот. Задзвони телефонот и ми се јави мајка му негова. Брзо дојдете, во кафичот се случи нешто. Јордан Младеновски со неговата сопруга Билјана и првородениот син Александар живееле на горниот кат во куќата на родителите на Билјана, Величе и Трпе. Биле во брак 7 години, а нивните пријатели и родители велат дека многу се сакале. Но таа ноќ Јордан не дошол случајно дома. Они седеле надвор, покажувањата кажуваа дека седеле надвор двајцата и она изгледа отишла во ВЦ, он ја пратил сигурно. Тој ако мислел да изврши убиство и ако во моментот нешто било, тој ќе сам пукал одма и ја чекал во ВЦ. И тога ја пукал таму. Иако била веќе 6 месеци бремена, Јордан без размислување го притиснал орозот на својот пиштол Байкал. Иако во летната бавча на кафеаната имало гости и музика, внатре кај тоалетот било празно. Слушнале истрел, па дошле на помош, зето ти е шо работа таму, братучет и зет. Христе Таневски го чул истрелот, влегол и ја видел Билјана како лежи на подот во крв. Дошол и Александар, ја изнеле од тоалетот, но кога почнале да ја помагаат, гледајќи дека е се уште жива, Јордан ги испратил надвор. И тога и крши шише и ја пресекува вената, главната вена. Цела беше во крв. Велика Стефковска по 12 години ни солзи и грутка во градите го раскажа за кот грозоморното убиство на својата керка. Монструозниот чин и шокантната загуба, страотната слика. Лежеше на земја, целата беше во крв, цела беше околу, се беше во крв. А тој мирно си стоеше од страната. Таа иста ноќ во полицискиот записник е заведено дека по убиството на Билјана, Јордан се обидел да ја нападне и сестра си и татко му. И денеска Трајан го тврди истото. Ја и жената спиеме и слушаме крик на керка ми. Керка ми се работеше туку со гимичарата, а он у кафанат. И он кога го направил тоа, отишол дори и на сестра му пиштол. Луперил се, он успела некако да го удели, некако да не испука, да не е. И ја слушам, тато, бргу, брат ми ќе ме убие, она. И ја испаѓам на вратата, отплучувам вратата, керка ми ја пуштам за да не убие, па некоја сила ми даје Господ, не знам од каде, рипнам раз него и го бутнам. И да му го земам пиштол и мене ме ранча. Ова сведочење е од семејството Младеновски, но мајката на Билјана тврди дека таткото го брани синот, а сведочењето е лажно. Како за керка му не испукал, а за моето чедо може да испукал. Неколку месеци пред убиството Јордан започнал бизнис, купил машини за преработка на пластика. Вложиле се во бизнисот и позајмиле пари. Но домашниот ЕСАП не излегол на пазар, па бизнисот не ги давал очекуваните резултати. Јордан бил незадоволен, но не и насилен.
Во неговото судско досие стои дека во мај 2001 психијатарот Михаел Левински му утврдил депресија, а еден месец подоцна на 21 јуни поминува еден ден во болница со истата дијагноза субдепресивен синдром и прима терапија. Дијагнозата таа тоа е најверојатно е до кога напред бегата лекарите, па се му дадоа таа дијагноза. Ноќта кога е убиен има раскрварени раце, а неговата психичка состојба за време на сослушувањето е наречена статус кво. Кога го прашувале за убиството, велел дека не се сеќава, не му текнува или не знае. Која дијагноза му е утврдена? Па шизофреничен, мислам крајно е пресметлив, така нешто беше. Мајката на жртвата го тврди спротивното. Значи тој свесно дошол од дома да го земи пиштолот, па да се врати, значи имал и размислување. Има човек кој што сакаше да сведочи, наводно вечерта пред да се деси убиството, му барал пиштол и за возврат му давал ланец златен и за да му најди пиштол. А на судот сакаше да потврди, не дозволие. За прв пат Јордан Младеновски е прогласен за непресметлив на 18. септември, еден месец по убиството, од вештачењето на доктор Витомир Мицев. Се до тогаш, Панда нема дијагноза за непресметлив. Јордан Младеновски Панда седнал на обвинителна клупа, бранејќи се со молчење. Дали тој го призна практично убиството? Не, тој не признава, се прави лут, така и го направиве и докторите. А судиите што да ви кажам? Јас прв пат присуствував на такво судство, такво нешто немам видено. Халуцинации, психотична депресија, расстройство. Вака е оквалификувана психичката состојба на убиецот. Го надгледувале четворица специјалисти, Мицев, Кировски, Новотни и Чадловски. Немале усогласени мислења, но на крајот го прогласиле за непресметлив во моментот на злосторството. По 12 години го прашавме невропсихијатерот и некогашен директор на клиниката Чадловски. Се сеќава ли на случајот Панда? Ако е убиена со пиштол и заклана со нож и била бремена, мотивот многу е психопатолошки. Психијатрите во тоа време и јас сме заклучиле дека е он болен, нити сме имале рачун да заклучиме дека не е болен, и онда законот предвидува. Ако велиме дека е непресметлив за делото, или со битно намалена пресметливост, законот не обврзува да предложиме. Ако не предложиме, судот ни се враќа. Мерка за безбедност. Мајката на убиената Билјана смета дека обвинителството не било доволно упорно да докаже дека Јордан направил планирано и смислено убиство. Ставре Чиков во тоа време е републички јавен обвинител. Не работел директно на случајот, но се присети. Почитувам дури и повеќе од тоа, нели, чувствата на близките од жртвата, но сепак мора да сме или правични и објективни и да го испочитуваме мислењето дадено од повеќе стручњаци. Обвинителството барало и супервештачење од судско-медицинскиот совет, но било одбиено. Тврдењето на психијатрите било пресудно. Последниот збор кој сметаме под вештачење се подразбира стручно мислење, мора да го почитуваат сите, за жал или близките на жртвата реагираат природно и реагираат и оправдано, бидејќи жртвите од таков злосторство се неповратни. Се изрекува мерка безбедност за должително психијатриско лекување во здравствена установа. И исходот од судењето ги шокирало не само семејството, туку и новинарите и тие како и семејството на убиената биле отстранети од судот. Еден од оние кои го следел судењето е и новинарот на Утрински весник Љубиша Станковиќ. Целата таа некоја постапка која се водеше после беше тезична, беше некако нервозна. Наместо в затвор в болница, убиецот испратен на лечење, ослободен и убиецот на бремена жена. Ова се дел од насловите напишани до од новинарите. Разочарани и со болка, Стивковски се сомневаат во подкуп. И мислиме дека тоа е сето подплатено, ние бевме во шок, он си е вршил работата само за да му олесни на син. Не е тоа точно, од кај ќе е подкуп која нема вскршен динат, он кој го направи тоа. По пресудата Јордан 5 месеци е во Бардовци. Комбето му беше таму паркирано и се излегуваше со комбето кога сака. Па беше прво во Бардовци, па тука малку најш повеќе си бегаше и го употија таму. Преместен е во психијатриската болница во Демирхисар, установа од затворен тип.
но за Јордан Панда не било тешко да се излезе од таму. Регистрирани се неколку бегства, а во 2004-та повторно ги полни насловните страници на весниците. Јордан Младеновски Панда уапсен во Беверли Хилс, ослободен убиец на бремена жена, крвнички претепал кафанджија. За препастувачки може ке звучи, меѓутоа ете. Прво никој не спомнува дека тој истиот обвинет беше прогласен да не пресметлив и сместен, знамо кај што беше сместен. А во меѓувреме се случи уште неколку инциденти за кои подоцна тој доби кривични пријави и никој не знае како завршија тие приказки. Три судски предмети се водат против Јордан. Во 2004 го натепал собственикот на кафе барот Плејџерс во Скопје. Уапсен е, а судскиот психијатар и тогаш сметал дека делото го направил во моменти на непресметливост. Бил непресметлив и пијан. Пијан и насилен бил и во кафеаната Ганза, кога го претепал собственикот. И тогаш е приведен, но повторно се извадил на непресметливоста, напишана во болничкото досие. Јас познавам луѓе, одговорно ми кажам, познавам луѓе кои што тврда дека човекот нема одседнато во затвор ни еден ден. Дали е тоа така? Не знам. Мислите во психијатрија? Не, не, ни во затвор, ни во болница никаде. Во 2009-та повторно напаѓа, сега другар на својот татко во нивната кафеана. Но ова психијатриско вештачење утврдило дека е во состојба на ремисија, повлекување на псевдоматското шизофрено расстройство. Сепак, здравствениот картон на Јордан Младеновски во Демир Хисар останува непроменет. Тепачките не се единствените дела на Младеновски, код провери во Централниот регистер. Дали Младеновски е се уште газда на фирмите? Таму е заведен како собственик на Панда Пласт до Ел Скопје. Не е само собственик, туку и управител. Во 2005-та тој го проширува бизнисот, па отвара и подружница на фирмата. Гостилница Кец во Кец, каде е и раководител. Подпишува вирмани, работи во платниот промет, склучува договори. Тој си шеташе на слобода. Ние го имаме видено и други луѓе што го гледава, кажуваат, ете го видовме таму, јас го имам видено лично. Неговиот татко Трајан не порекнува дека синот е бизнисмен. Кој ги води фирмите? Па, заедно си ги водиме и он ми помага и ја, знаете. Невропсихијатарот Чадловски беше зачуден како може пациент со шизофренија да е деловно способен. А како може ако е у Демир Хисар да отвара три фирми? За разлика од Чадловски, директорката на Демир Хисарската болница Снежана Најдовска очигледно не беше зачудена кога ја прашавме кај е пациентот. Не одговори директно на ниту едно наше прашање. Не можеме да дадеме одговор, освен она што е законски на самиот пациент, на потесното семејство, како и ни стоиме на располагање на сите институции кои што согласно законот се одвластени да можеме да дадеме информации. Повикувајќи се на законите, таа избегна да одговори и дали го известувала судот кога пациентот ќе побегне, но и дали барала дозвола тој да биде пуштен дома на викенд. Он е стварно болен, но не можеше да спие, не може да дише и мораше да направи две операции. Таму нема никакви услови за после операцијата и ја одлучив да си седе дома, ја бар самиот. Викам, нема да одиш. Пред само неколку дена полицијата регистрираше бегство на Јордан Младеновски, но тоа бегство не траело со денови, туку со месеци. Се јави на докторката, вака и вака докторката, ама вика, она се бареше, дека не смеам да го пуштам. Викам, ако имате ли вие услови да дојде он таму и да немаме, па сега што да правам јас? Да го пуштам дето да умира? Толку ли е проблемот, дали ќе биде дома или ќе биде во болница? Благодарение на новинерот од Дневник Игор Шегавич, кој го препозна Младеновски во полицискиот билтен, за непресметливиот убиец беше покрената потерница и тој беше приведен. Пак... Дали е опасен за околината? Не, не. Сеја моментално не. Кот увиде дека судот во ноември 2009-та, по тепачките што ги направил, бара да го види Јордан во Демир Хисар. Прво добиле одговор дека во јуни е пуштен на викенд и не е вратен. Потоа одговараа дека Јордан е во притвор. Очигледно не знаеле кај ми е пациентот, затоа што Младеновскиот притвор излегол уште во октомври истата година. Бил недостапен и во декември. Цели 6 месеци болницата ниту знаела, ниту прашувала каде е Јордан. Според законот, болницата има обврска да го извести судијата за санкции за такво нешто. Судијата за извршување на санкции е во заседание, значи 24 часа е на располагање на овие служби, кои што се должни да го известат судот за тоа дека лицето се одалечило од болницата, а судот, значи, има свои мерки,
кој што ќе ги спроведе за пронаоѓање и враќање на тоа лице на за доиздржување на преостанатиот дел од лекување. Во ноември 2012-та, истражниот судија во врска со предметот за последната тепачка на Јордан побарал увид во неговото болничко досие. Откога сум јас директор, не се сеќавам да не му е дадено, него напротив е обезбедено во најкраток можен рок се што е од нас побарано. До денеска, од Демирхисарската болница не го добиле. Тврдиле дека такво досие нема. Тие се должни да ни известуваат, бидејќи сепак лекувањето е материја која што е оставена на лекарите да определат колку ќе трае лекувањето, до кога ќе трае лекувањето и каква е неговата состојба. Последното излегување на Младеновски е под лупа. Истрагата во болницата ќе покаже кој лаже. Министерството за внатрешни работи поднесе кривична пријава поради основано сомнение дека сториле злоупотреба на службената положба и областувањата против неколку лица одговорни во психијатриската болница во Демирхисар поради сомненија дека истите надвор од законот неосновано му дозволувале да заминува од болницата во повеќе наврати на викенд. Јордан Младеновски Панда не беше дома, но кога отидов во неговиот ресторан, добив телефонски повик. Можеме да се видиме? Во Демирхисар да дојам да ве посетам. Од другата страна на слушалката беше лично Јордан. Ме повика на интервју во болницата во Демирхисар. Ми кажа дека не е затвореник, туку човек на лекување кој има телефон, но и фирми. Вие сте уште собственик на објектите и управител. Да, си доаѓате. За последниот престој во Скопје тврдеше дека е бегство и ги бранеше лекарите. Ми остави број, но кога го побарав за да го снимам, не се јави. За работата на болницата во Демирхисар надлежна е надзорната комисија од Министерството за здравство и народниот правобранител. Во последниот извештај на Хелсиншкиот комитет нотирани се многу забелешки на работата на болницата. До сега Министерството за здравство очигледно не се занимавало со надзорот и менаџирањето на оваа установа, а не е суспендиран ниту еден директор. Јордан Младеновски е само пример за нефункционирањето на системот на контрола над оние кои наместо за решетки се упатени на лекување под надзор. Семејството Стефковски повеќе од една деценија ги проучуваат документите, исказите, фактите. Во меѓувреме собреле нови докази, ќе бараат повторно судење, со надеж дека обвинителството ќе ги прифати новите докази. Видиме сега што може да се направи, правдата да испадне прав пат. Да си одговара за делото што го направи. Билјана почива на гробиштата во Лисиче. На незиниот споменик стои моминското, а не венчалното презиме. Јордан е избришан од моментот кога монструозно ја убил. Но за незините најблиски, нема да биде избришано делото што го направи тој, се додека не го стаса правдата. Маја Јовановска истражуваше кој е системот на контрола на ваквите, условно речено, болни луѓе или пак затвореници. Дали некој води сметка за нивното лечење? Кога оздравуваат, ќе заминат ли в затвор? Кога директорката на Заводот за физикална терапија Лилјана Груевска-Угриновска утрото на 19. мај 2010 година заминала на работа, не насетувала дека тоа ќе биде последниот ден од нејзиниот живот. Работниот ден почнал вообичаено со работа, пациенти, метеж походниците на заводот. Околу 10 часот и 30 минути во канцеларијата на директорката влегла нејзина колешка. Директорката стоела до бирото и разговарала по телефон. Бидејќи разговорот траел подолго, колешката излегла од канцеларијата. При отворањето на вратата го видов колегата доктор Ламбевски кој се упати во канцеларијата на доктор Лилјана. Слушнав некое трескање, но вратата не ја затвори. При излегувањето јас бев завртена со грб и слушнав некое викање. Застанав и го видов Ламбевски како замавнува со нешто во горниот дел од телото, главата, вратот. За цело време јас бев присутна. Може би беа еден или два убоди пред да падне доктор Угриновска. Знам дека се завртив и повторно се вратив. Тој беше уште над неа и зададе уште еден до два убода, а потоа тргна да се повлече кон вратата. Јас се повлеков во ходникот. Колегата Михајло излезе од собата на Лилјана. Со рацете облеани со крв,
докторот Михајло Ламбевски тргнал кон својата канцеларија. Доктор Ламбевски во десната рака држеше крвав нож, воопшто не ме погледна мене и се плашев да не ме проводе. По убиството докторот убиец влегол во својата канцеларија, го измил ножот и седнал на бирото. Таму ја дочекал полицијата. Директорката се уште давала знаци на живот кога во заводот дошла брза помош, но попусти биле обидите да се спаси Угриновска. По неколку часа таа починала. Убиецот е незиниот колега Михајло Ламбевски, кој ја уби со својот нож, така наречен скакавец, со 20 убоди. 63-годишниот лекар-физиолог следниот ден беше изведен пред истражен судија. Дојде бос само по чорапи, со лекови враце. Тој на распитот се бранеше со молчење. Лекарот кој до пред еден ден одлучувал за здравјето на стотици пациенти, наеднаш го изгубил разумот. Му беше одреден притвор и беше сместен во истражниот затвор во Шутка. Но од тогаш почнала битката на семејството на убиената Угриновска. И со загубата, и за правдината. Убиецот, судењето не го чекал во килија, туку во болнички кревет во психијатриската болница Бардовци. Ние дознавме нормално дека никогаш немал никакви проблеми, значи не е лекуван во психијатриска болница, не користел некои лекови, значи не може туку така човек на 62-3 години да биде првпат прогласен дека е боледуват параноја. Семејството на убиената само една што се соочило со убиецот, но од него не слушна лекање за злосторството. Имав прилика само на распитот кога едноставно кажа ќе се брани со молчење, да го видам и после тоа немавме прилика, едноставно се одбиваше без негово присуство. Судот побарал да се направи психијатриско вештачење на убиецот. Диагнозата била поразителна за страната на жртвата. Ладнокрвниот убиец, според психијатрите, имал тешка ментална болест и според првото и според второто вештачење. Вештачењето е работено од Бранко Стефановски од клиниката за психијатрија и од Голуб Даневски второто, исто така од клиниката за нервни болести Бардовци, луѓе кои што се добро познати во медицинските кругови како љубители на пари. Значи, кои што дебело веројатно ова си го наплатиле. Дали се плашите дека после ова изјава може да ме тужат? Па јас би сакал да ме тужат, бидејќи вистината има само еден правец. Значи, на таков начин ќе се открие еден огромен криминал кој што го прават и нема така едноставно да заврши. И така настана присврт во судењето. Наместо за убиство со умисла, на убиецот му се судеше како на психички болна личност. Обвинителот која покрена оваа постапка не покрена обвинение за да биде прогласен за виновен и осуден, туку покрена обвинение да биде изречена мерка за лечење. Аргументите на одбраната беа дека убиецот го планирал убиството, инаку зошто на работа би дошол со нож. Действијата и времето и динамиката што ги презел, за мене укажува дека човекот е тотално концизен, прецизен, со бистар мозок, со управување со себе и со своите действија. Зашто? Затоа што точно влегол во незината канцарија и убил моментот кога била пауза. Знаејќи дека кога нема никој, нема никој да го спречи евентуално. Докторот не одлежа ни ден в затвор. Психијатрите заклучија дека боледува од трајно душевно расстройство, параноја, и до ден денес синот на убиената е убеден дека психијатрите ја измислиле диагнозата. Во принцип, кадија те тужи, кадија те суди. Тоа е таа една мафија во психијатриските кругови кој што владе, значи кој што е поврзана со судиите и истите тие ги пуштаат после тоа тие, значи кој што имаат задолжително лекување во психијатриска болница после известен временски период 2-3-5 години, да користат викенд, излегуваат надвор и така натаму, што се потенцијално опасно за средината. Низ психијатриско вештачење минуваат сите обвинети за убиство. На барање на судот лекарите испитуваат психичката состојба на убиецот во моментот на убиството, но и причините поради кои се случило. За секое кривично дело, ако има укажување дека се работи за болна личност, во тој случај обавезно следи вештачењето. За судиите присудна е одговорноста, за психијатрите пресметливоста. Нема вештачење само да напише диагноза. Таа диагноза мора да се објасни во контекст точно на тоа колку таа диагноза влие врз свеста и способноста на сторител да ги свати значењето на стореното кривично дело, веќе кои последиците од истите, затоа што тоа е пресудно. Тие кривични дела кај што посебно се бара вештачење, тие мора да има умисла. Мора да има умисла кај сторител дека прави дело со кој што загрозува некој голем, добро најчесто, реков основниот елементарниот човековиот живот.
Судските вештачења биле спасоносни за многумина кои седнале на обвинителна клупа, без разлика дали одговарале за убиство, криминал, сообраќајка. Така, на пример, од затвор се спаси пораничниот директор на Фондот за здравство Војо Михајловски. Тој беше осуден на 4 години затвор за финансиски криминал, но со години се обидуваше да докаже дека психички не е во добра здравствена состојба. И на крај успеа. Психијатрите го прогласија за трајно неспособен да го следи судењето и постапката против него беше запрена. Дали убиецот бил свесен и сумислав го сторил убиството, или во тој момент настабил спој во мозокот на злосторникот? За тоа одлучуваат психијатрите. Да може да расуди за значењето на кривичното дело, за неговите последици, тоа е таа когниција, расудување, тоа е првиот елемент на пресметливоста, и вториот елемент е можноста да управува со своите постапки. Бидејќи често он е свесен дека тоа е кривично дело, ама не може да управува со својата волја. Ако вештачењето покаже дека личноста имала душевно расстройство, треба да се одреди дали тоа било минливо или е трајно. Може да бидат акутни. Денеска во 2 саата да се појават. И да трајат одредено време и да се изгубат. Остат такви психози, или пак, велиме, транзиторни, или пак хронични, како што е шизофренијата. Нема двајца задоволни од психијатриското вештачење. Искрен е доктор Чадловски. Тој во неговата неколку децениска кариера вештачил многу лица кои седат на обвинителна клупа. Или обвинитиот, или оштетените. Обавезно не го дуваат. Нема судско вештачење каде двете странки се задоволни. Ако сте вие убиец и ве прогласиме пресметлив, тогаш е незадоволна странката, вашите, па велат дека сте подкупени. Во судската пракса дозволено и трето супер вештачење, но тоа судот ретко го одобрува. Тоа е трето ниво на вештачење и го прави судско-медицински совет, а неговата одлука тешко може да се побие. Каде што има консензус за судско-медицинско вештачење, каде што има психијатри, судски медицинари, хирурзи и така натаму, зависи од делото, со консензус тројца комисијата го вештачат, додека не дигнат сите раце, дека се согласуваат, тоа не оди веќе назад во судот. И во случајот против директорот Михајло Ламбевски, семејството побарало за неговата психичка состојба да вештачи судско-медицинскиот совет. Тој предлог судот го одби, мислам дека направи грешка. После таа првостепена пресуда што е донесе судијата Лидија Чачева, ние по закон немаме право на жалба против пресудата. Жалба имаше право обвинителот, тој не се жалеше зашто тоа што го бараше го доби. Обвинителот бараше да му се изрече мерка лечење. Докторот убиец Михајло Ламбевски сега се наоѓа во психијатриската болница во Бардовци. Лежи во судското одделение заедно со 44 други пациенти кои направиле кривично дело, но судот наместо за виновни ги прогласил за душевно болни. И не само што ги сместиле во болница, туку некои и ги заборавиле таму. Со години се тука и покрај што ние сме превземале мерки до судот, сме давале извештај за одмена на решењето да се вратат во ликување во слобода, не е тоа направено. Значи и малце и судот тука, малце затајува работава со судот и некојаш и нас не става во мат позиција, значи. Психијатриските болници во Демирхисар и во Бардовци не се затвори, а вработените не се полицајци. Токму затоа и револтот на семејствата на жртвите. Оти не е исто казната да се издржува во болница, а не во 4 дзида. Што е проблемот тука? Проблемот е бидејќи во судот они викаат и чување. Ние немаме такви кадар за чување. Треба да ни носи полиција тогаш. Ако ние носиме полиција во душевна болница, тоа би било уназадување на психијатриската доктрина во светот. Болниците имаат обврска секој 6 месеци да го известуваат судот за состојбата на пациентот, односно осуденикот. Психијатрите се жалат дека судовите се незаинтересирани за старите случаи. Еднаш болен, за секогаш болен. И останува тука. Ние и покрај што сме пратиле допис до судот за измена и допуна, за измена на ова решението, да се лекува слобода. Значи судот не презема мерки? Не презема, тука имаме закаснување на работите. Ние сме спремни за соработка, значи во секој момент, меѓутоа тие мора да не известат нас. Ние како суд може да отидеме во контрола, значи тоа ни е должност да отидеме да видиме каква е состојбата, каде што издржуваат, во болниците состојбата, каде што се лекуваат,
Меѓутоа, за да донесеме одлука дали тој е здрав или не се, пак тоа мора лекарите да го кажат. Но ниту еден од соговорниците не знаеше ниту еден пример. Некој човек кој бил прогласен да душевно болен по неколку години да оздрави, односно да може да му се суди како на здрава личност. Ва морам да признам дека многу малку случај, значи дали еден или два во мојава пракса од 4 години работење во судот, сме известени дека лицето е со подобрена здравствена состојба и од нас како суд е побарано кон истото лице да се смени мерката, значи веќе нема потреба од мерката за задолжително лекување, туку истата може да се замени или со лекување на слобода или со патување на лицето во казнено поправниот дом. Он најмалку мора да лежи 50% од затворската она пресуда, па после тек да се преземат мерки за одмена на решението. Одменувањето на решението пак го прави докторот на одел. Значи, кажуваме, пациентот тој и тој, состојбата му е подобрена, може да се лекува од слобода. Психијатрите со години заговараат отворање на затворска психијатриска болница. Така велат ќе биде најдобро за осудените, затоа што сега тие се третираат како сите други пациенти кои се сместени во болниците. Подхитно да се направи психијатриска установа во затвор, чувањето да биде доделено таму. Инаку сите овие аномалии кои што се случиле во Демирхисар и така натаму, се случуваат. Дали ќе биде тоа во кругот на нашата болница, дали ќе биде во кругот на затворот Идризово, тоа, мислам, треба да решават другите инстанции, Дирекцијата за санкции и судовите, за да ние после го вршиме медицинската дејност во таа насока. Чатловски има и уште еден предлог, за да се стави крај на сумневањата дека дијагнозите се плаќаат и дека колку е потешка, толку е поскапа. Никогаш не сум бил присталица на судско-медицинска експертиза на име XY на психијатар. А тоа е најчесто што се прави, бидејќи сега, еве не импровизирам, постои одредена соработка меѓу судии и вешти лица, бидејќи тоа е добра материјална надокнада, и се даваат судско-медицински вештачења на лице. Према тоа, по правило, судско-медицинското вештачење треба да биде адресирано на установа. Но Угриновски никој не може да го убеди дека убиецот на неговата мајка има параноја. Според него, оваа дијагноза е подкрепена со пари, а не со медицински науди. И мислам дека е редно време кај што треба да се застане на прагот на оваа мафија во бели мантири од психијатриските доктори, бидејќи е јавна тајна во круговите, значи дури кружат и суми на бројки кои што за такви убиства да дека некој доколку е спремен да даде ќе го прогласат за неурачунлив, односно за да лежи во психијатриска болница, кај што после неколку години истите тие го прогласува дека тој може да се социализира во средината, да искочи и да живе на слобода. Угриновски не верува дека на убиецот на неговата мајка повторно ќе му се суди. Тоа е она што цел живот ќе го мачи и ќе го прогонува. Таа нема да се врати, а на убиецот слободата нема да му биде одземена. Се надевам дека овој код ќе помогне Министерството за правда да размисли дали е потребен клинички центар, болница во рамките на затворските институции, дали е потребна и психијатриска болница за ваквите, условно кажано, казненици. Ви благодариме што и вечерва бевте со нас. Имајте пријатна ноќ.